Посебно е познато културно-уметничкото друштво Коста Абрашевиќ, каде што се собирале и имале можност да се активираат, на начин дури чисто да е како една оддишка за работниците, каде што можат таму да се собираат, но понатаму и да се организираат за разни прашања кои што биле за нив важни, дали од хуманитарен карактер, дали од културен карактер. Интересно е дека тука дури понапредните членови успевале да ги носат или на аматерски начин да ги прикажуваат тие едночинки на Бертолт Брехт, на сите тие автори кои што низ Европа пак биле важни во културата на работниците. И кои што биле со авангардни, социјалистички така, да, авангардни идеи. На тој начин се создава еден контрапункт кој што државата дури не очекувала да се воспостави на таков еден начин. Државата, гледајќи дека веќе доста има мобилизација од страна на населението кон комунистичките идеи, и го носи тој еден декларативен документ, Обзнана, и од тој период веќе Комунистичката партија влегува во дејствување во илегала. И на тој начин главни центри или места каде што се одвиваат тие активности на најмногу на образование на работниците за она класно издигнување кое што се вршело токму во тие културно-уметнички друштва,